Универзумот ни постави замка. Постои еден момент кој јас го нареков луцидност. Тоа е оној миг кога 840 волти ти го тресат телото однатре и однадвор. Кога светлината на ред ти го достигнува ирисот на неполни 3 секунди и веднаш потоа ти става ровка почва на очните капаци. Кога во носната шуплина ти навира мирисот на опиум пред да се претвори во реа на 374 годишна депонија. Кога ушното тапанче ти пулсира во ист ритам со срцето, од секундите одсвирени на раштимана виолина, и сето тоа истовремено. Е, тој миг сакам да ти го доловам, на пружина од стапица за стаорци, скриена во едно од бројните писма со сепоштенска марка. Кога ќе го отвориш, да ти го стисне јазичето, па да најдам причина за твојот молк. Оти јас прашав. Јас прашав пред да го загубам разумот по тебе. Ги прашав ѕвездите лажливки, дали да се осмелам да те сакам? Ги прашав и вулканите чија дремка го успива светот, дали да се доближам до апсурдот кој го инкарнираш? Ја прашав и птицата Феникс, дали е можна преродба на мртвородена љубов? Повикав духови и божици, ѓаволи и семовили, планети и комети на семинар за релативноста на апсолутното, едногласно одлучија дека треба да љубам. Не е наша вина. Универзумот ни постави замка. Мамето негово. Се извинувам од името на Тања.